Следуваат најновите вести на Слободна ТВ. Владена делегација предводена од премиерот Димитар Ковачевски денеска учествува на средбата на лидерите на земјите од Западен Балкан во рамките на самитот за Берлинскиот процес, што на покана на германскиот канцелар Олаф Шолц се одржува во Берлин. Како што соопшти кабинетот на Шолц, на самитот во Берлин најавено е учество на шефовите на владите на 6 земји од регионот на Западниот Балкан, председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајен, првиот човек на Европскиот совет Шарл Мишел, поранешни дома кини на самитите на Берлинскиот процес, како и на представници на членките на Европската унија од регионот и на регионалните меѓународни организации. Предвидено е на самитот да се одржат неколку сесии на кои премиерот Ковачевски заедно со лидерите на Албанија, Босна и Херцеговина, Косово, Србија и Црна Гора ќе дискутираат за регионалната соработка, заедничките регионални пазари, за енергетска стабилност и трансформација, како и за перспективите на Берлинскиот процес и стратешките прашања. За време на самитот ќе бидат подпишани и три регионални договори за мобилност кои се однесуваат на признавањето на високообразовните квалификации во Западен Балкан, меѓусебно признавање на високообразовните квалификации за докторите по медицина, дентална медицина и архитектите, како и за слобода на движење со лични карти меѓу земјите од регионот. Целта на Берлинскиот процес е зајакнување и унапредување на соработката меѓу 6 земји од Западниот Балкан со подршка на Европската комисија во делот на реформските процеси, заедничките пазари, меѓусебното признавање на професионалните квалификации и слободното движење на луѓе и стоки со цел да се придонесе забрзан регионален економски раст и развој на регионот и негова интеграција во Унијата. Иницијативата главно се фокусира на решавањето на билатералните и внатрешните проблеми во регионот и подобрување на економската соработка како основа на одржливиот развој на регионот. Премиерот Димитар Ковачевски вчера испрати покана до парламентарните политички партии за лидерска средба на која ќе се разговара за европската иднина на земјава и за одлуките кои во наредниот период треба да се носат во собранието со широк политички и обштествен консензус. Од ВМРО ДПМНЕ му порачаа дека ќе ја прифатат поканата ако се разговара за актуалните проблеми, но не и за измените на уставот, бидејќи темата според нив е фокус и го поларизира општеството. Од владината пресслужба вчера потврдија дека поканата е испратена, а средбата е предвидена да се одржи во понеделник на 7 ноември во собранието. Председателот на ВМРО ДПМНЕ Христијан Мицковски пак изјави дека ќе прифати лидерска средба доколку на неа се разговара единствено за актуалните проблеми на граѓаните: тешката економска состојба, ниските плати и пензиите, високата инфлација, потенцијалната енергетска криза, а не за промена на уставот. Во однос на прашањето за укинување на одредбата 20% за употреба на јазиците од уставот за што се залагаат политичките партии на албанците, Мицковски вели дека е пострашно тоа што тие бараат формирање дводомен парламент, што според него би значило де јуре и де факто федерализација. Пратеникот и подпредседателот на Демократската унија за интеграција Арбор Адеми вчера во собранието изјави дека сите политички партии без оглед на својот етнички или идеолошки бекграунд треба да седнат на иста маса и да разговараат за европската иднина на државата. Македонија, согласно францускиот предлог, за да ги продолжи преговорите за влез во Европската унија, треба да донесе уставни измени со кои треба да ги внесе бугарите во преамбулата. За отварање на уставот потребно е двотретинско мнозинство од 80 пратеници. По нова година данокот на додадена вредност за електричната енергија место сегашните 5% ќе биде 10%. Со ова само по основна зголемениот данок струјата ќе поскапи за 5%. Од друга страна, во повеќе наврати и од страна на надлежниците во овој сектор беше најавено дека се очекува мало зголемување на цената на струјата по нова година како резултат на трошоците на енергетските компании. Новина за зголемувањето на ДДВ на струја ја откри министерот за финансии Фатмир Бесими, кој при презентацијата на предлог буџетот за 2023 година изјави дека и по нова година корисниците ќе имаат повластена електрична енергија, но таа ќе биде 10%. Со измена на законот за додадена вредност од 1 јули 2021 година, како одговор на пандемиската криза, ДДВ-то за струја се намали од 18 на 5% и по таа стапка требаше да биде до 30 јуни 2022 година, но потоа се продолжи нејзината важност до крајот на оваа година.
Шест бродови натоварени со жито денеска ги напуштија украинските пристаништа ден откако Русија се врати на договорот со кој се дозволува извоз преку Црното море, изјави турскиот министер за одбрана. По продолжувањето на иницијативата за жито, шест бродови ги напуштија украинските пристаништа, потврди владата во Анкара. САД го осудија денешниот обид на Северна Кореја да лансира интерконтинентална балистичка ракета и повика на строго спроведување на санкциите на Обединетите нации против Пионгјанг. Лансирањето е нагласува потребата сите земји целосно да ги спроведат резолуциите на Советот за безбедност со кои се воведуваат санкции кон Северна Кореја, соопшти Вашингтон. Северна Кореја денеска се обиде да лансира интерконтинентална балистичка ракета, но се чини дека лансирањето не успеало, соопшти јужнокорејската војска еден ден после серијата лансирања. Според вооружените сили на Јужна Кореја, неуспехот најверојатно се случил за време на втората фаза на разделувањето. Генералштабот на Јужна Кореја соопшти дека рано утрината регистрирале лансирање на интерконтинентална балистичка ракета, пошто следеле две лансирања на балистички ракети со краток дострел. Ракетата со голем дострел поминала околу 760 км на височина од 2000 км со брзина 15 пати поголема од она на звукот. Била истрелена под остар агол, може би за да се избегне влегување на територијата на соседните држави. Ракетите со краткот дострел летале на височина од околу 330 км со брзина 5 пати поголема од брзината на звукот, соопшти јужнокорејската армија. Ги следевте на новите вести на Слободна ТВ.